Со освежувањето направено во редовен термин, проширена е палетата на стандардна опрема, понудени се дополнителни системи за помош на возачот и поддршка од умерен хибрид со 48-волтна технологија за трите понудени варијанти на мотори. Опсежните модификации на дизајнот уште поживописно ја нагласуваат визуелната ексклузивност на најголемиот BMW X модел. Новоструктуираниот преден дел ги опфаќа препознатливите дизајнерски знаци како што се двојните фарови и бубрежната решетка. Во нивната новоинтерпретирана форма, овие карактеристики го нагласуваат исправениот став и го зајакнуваат неговото присуство на патот. Опционалниот новодизајниран M Sport пакет сјае уште посилно преку специфични дизајнерски карактеристики на надворешноста и во внатрешноста. На новиот BMW X7 стандардно се поставуваат 20-инчни тркала, а по желба може да се растегнат до 23 инчи. Палетата на мотори ја предводи новиот 4,4 литарски бензинец V8 за X7 M60 xDrive. Технологијата M Twin Power Turbo испумпува 530 коњски сили и 750 њутон метри и перформанси достојни за најбрзата буква на светот. Своето деби во раскошната каросерија го има најновата генерација на линискиот шесцилиндерски мотор резервиран за изведбата xDrive 40 со зголемена моќност за 47 коњи и сега бележи 380. За љубителите на дизелот направени се детални модификации што донесоа подобрување на неговата економичност и намалување на емисиите на CO2 со запазена моќност од 352 коњски сили и максимум 700 њутон метри. Најважната заедничка карактеристика на трите мотори е интегрирањето на новата генерација плаг хибрид од 48 волти. Во својата најнова инкарнација, оваа форма на електрификација се состои од генератор за стартување монтиран на коленестото вратило, интегриран во менувачот и придонесува со дополнителни 9 киловати моќност и дополнителни 200 њутон метри вртежен момент. Сите мотори се впарени со осумбрзински Steptronic спорт менувач, вклучувајќи лопатки за менување на воланот и функција Спринт. Интериерот зборува сам за себе. Достоен на епитетот најлуксузното спортско активно возило на BMW, во него тешко дека ќе се најдат забелешки. Може многу зборови да се потрошат на неговото опишување, но тоа би било сизифова работа. За жал, префинетите материјали со нивната врвна вкомпонираност само малкумина ќе ги доживеат. Ова е луксузно возило на тема теренец и само како такво треба да се гледа. X7 е статусен симбол кој има директни роднински врски со Rolls-Royce Cullinan и во некои изведби му се приближува со цената. Најавен помпезно, избрусениот X7 на пазарот ќе се појави наесен, па немојте да се изненадите доколку почетната цена ја надмине границата на 120.000 евра.